Крводарителството е исклучиво доброволна акција која некому значи живот. Со само една дарувана на теса од 450 мл, постапка која трае десетина минути, може да се спасат 3 до 4 човечки животи. А имам дарувано 30 пати крв, така да секој што сака може да проба и да види. Крводарител сум веќе 30 години. Имам дарувано крв повеќе од 23-24 пати. Ова е мое прво искуство во дарување на крв и среќна сум што сепак можам да помогнам некому во склоп на акцијата за крводарителство организирана од страна на алкалоидите.